Добро вечер во Дневникот на ТВ Плюс. Почнуваме веднаш по кратките најави. Граѓаните се помасовно се вклучуваат во еколошки акции. Успешна година за Денс Студио Мак. Кошаркарскиот клуб Куманово се подготвува за Библ Лига. И викендов продолжи акциите за разубавување на градот. Денеска волонтери од Кумановски акцијаши, Обштинската организација на СДСМ и вработени во јавното предпријатие Чистота и Зеленило ги отстрануваа графитите од спомен Костурницата. Акциите се спроведуваат со подршка на локалната власт. Волонтери од Сдруженијето Кумановски акцијаши, активисти на Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз и вработени во јавното предпријатие Чистота и Зеленило, денеска спроведоа еколошка акција на спомен Костурницата со акцент на отстранување на графитите од самиот историски објект. Акцијата е во пресред на предстојниот празник 11. октомври. Идејата ни е, наша идеја предложена до Советот, што е прифати, суштински, значи луѓето кои сака да дојдат, дојдоа. Ние, пошто голем број наши членови се на работа и работни обврски, му мал број сме тука, тројца сме, ја, Петар и Стефан, другите имат значи обврски, и така да од 8 часот почнавме и успешно со другите членови што дојдоа. Иако спомен Костурницата е под заштита на Министерството за култура, никој од надлежните досега не пројавил интерес за уредување и одржување на споменикот на паднатите борци и народни херои, сметаат организаторите на акцијата. Се обидуваме срамното дело на графити направено од нашите сограѓани да го отстраниме. Ќе имаме подршка и од специјална служба која што со посебна машина ќе се обидеме да ги трнеме овие срамни графити. Со ова потврдуваме дека како Социјалдемократски сојуз на Македонија се грижиме за она што не е наша ингеренција, како што знаете сите споменици е грижа на Министерството за култура, а не на Општина Куманово. Ова е знак дека се грижиме за минатото, се грижиме за спомениците. За уредување на зелените површини, но и за самиот споменик се грижи јавното предпријатие Чистота и Зеленило. Многу пати и сега потенцирам дека хигиената во градот не е само на јавно предпријатие, бидејќи се она што го гледаме, харти, семки, исто така и несоодветен, односно некомунален отпад кој се фрла и знаете по закон за комунален ред како се прави тоа во поразвиени земји, има многу големи казни за сето тоа, меѓутоа се надевам дека со апел да сите ние, граѓаните на град Куманово, го ја одржуваме чистотата и хигиената на градот, се надевам дека ќе вроди со плод. Еколошките акции кои што се спроведуваат на различни локации во градот и околните населби се поддржани од локалната самоуправа. Продолжуваме секоја недела, имаме разни локации, комунални опреми, детски мали игралишта, клупи и така натаму, чистење на зелени површини, нешто што на некој начин ќе ја олесни работата на јавното предпријатие. Надлежните ги повикуваат граѓаните што помасовно да се вклучат во акциите за разубавување на Куманово. Царинската управа на Република Македонија изминатиот месец поднесе две кривични пријави до Основното јавно обвинителство Куманово против странски државјани. Во првиот случај поднесена е кривична пријава против државјанин на Република Чешка, кој на 31.8.2016 година со возило со чешки регистарски ознаки се пријавил на излез од Република Македонија на граничниот премин Табановце. При извршен личен претрес во десниот џеп на кратките панталони било пронајдена пластична дробилка за марихуана и метална табакера за цигари, наполнета со непозната растителна материја со зелена боја, која на тестер за дрога покажала присуство на марихуана. Во истиот џеп била пронајдена и зипер кесичка, наполнета со непозната прашкаста материја, со бела боја која на тестер за дрога покажала присуство на амфетамин.
По наредба на јавен обвинител, извршено е вештачење според кое растителната материја представува опојна дрога марихуана со вкупна тежина од 4,5 грама, додека белата прашкаста материја представува кетамин, психоактивна субстанца со вкупно нето маса од 8,15 грама. Во вториот случај, до основното јавно обвинителство Куманово е поднесена кривична пријава против државјанин на Норвешка, кој на 8.9.2016 година со возило со норвешки регистарски ознаки се пријавил на излез од државата на граничниот Премин Табановце. При извршениот преглед во внатрешноста на ранецот, наменет за лаптоп, кој се наоѓал на задната клупа, била пронајдена кафејана кожна торбичка, во која биле сместени три прозирни најлонски кесички, наполнети со бела прашкаста материја, која на тестер за дрога покажала присуство на амфетамин и еден правоаголен привезок, во чија внатрешност биле откриени пет перфорирани споени ливчиња со надпис «Хофман», завиткани во целофан кесичка, за кој осумничениот изјавил дека се синтетичка дрога. По наредба на јавен обвинител, извршено е вештачење според кое белата прашкаста материја представува кетамин, психоактивна субстанца со вкупно нето маса од 2,5 грама, додека петте хартијани ливчиња содржат диетамил на лизергинска киселина, психотропна субстанца со халуциногено дејство. 2016 година е успешна година за Dance Studio MAC. Со неколку награди, членовите на MAC се вратија и од светското првенство во модерни танци одржани во Рим. Пехар за најдобар талент доби 10-годишната Тина Давчевска, која веќе 3 години е дел од Ден студиото на Мерлин Стојановска. 10-годишната Тина Дачевска, ученичка во основното училиште Толи Зордумис, а член на Ден студио МАК последниве 3 години, од светското првенство во модерни танци одржано во Рим, се врати со пехар за најдобар млад талент. Јас се освоив од целиот надпревар пехар за најмлад талент. Јас во балетското студио Ден студио МАК веќе сум 3 години. Значи оваа година за мене беше најуспешна. Освоив во Скопје во класа Street Show Dance второ место за соло. Во Загреб освоив второ место за соло и за мене оваа година беше најуспешна година. Освен ова признание, Ден студиото освои и едно второ и едно прво место во надпреварувањето на групите јуниори и деца. Како што информира собственичката Мерлин Стојановска, групата деца била во најдобрите 8 танчери групи на ова светско првенство и учествувала на гала вечерта. Но за да стигна до светското првенство, младите танчери од Куманово требало прво да ги поминат квалификациите за Европското првенство во Загреб. Еден од најуспешните настапи за нашето студио беше квалификација на Европското првенство во Загреб, кое се одржа во мај годинава и каде што добивме квалификации за учество на светското првенство во Рим во Италија. Ние се представивме со две групи, група на деца и на јуниори, каде што се добивме со една прва награда и едно второ место, значи, и награда за најдобар млад талент на целиот надпревар. Ден студио МАК веќе се подготвува за ново надпреварување. Кон крајот на ноември, танчери од МАК ќе учествуваат на Меѓународен денс фестивал во Нови Сад, на кој ќе се надпреваруваат од 2 до 3.000 танчери од цела Европа. На истиот надпревар, две години поред, членови на МАК земаат учество на гала вечерта, а од студио тоа се надеваа дека и оваа година ќе освојат барем едно од првите 3 места. Љубителите на комедијата вчера вечер имаа можност да ја проследат изведбата на представата Сокини Босина од белградската Интермецо продукција. Комедијата е во режија на Јук Радивојевиќ, а настапи актерките Лилјана Благоевиќ, Виктор Совиќ, Сонја Кнежевиќ и Калена Ковачевиќ. Подетално за содржината на комедијата од изјавите на актерките Калена Ковачевиќ и Лилјана Благоевиќ. Право да вам кажем, врло занимљив лик. Томачим лик једне девојке која иначе свира клавир, али пошто не може да нађе посао, она је у слободно време камионџија и удата је за балетског играча. И потпуно су замењене улоге. Она је мушко у том браку, он је женско, слабо се виђају и онда долази до проблема у браку. Појављују се мајке које хоће да спасу тај брак и онда настаје од њихов живота заиста пакао. Тако да, ето, укратко речено, али
mi je to još jedan ponavljam zaista drago što je publika uspjela da prepozna te razlike mentaliteta između jedne majke koja je sa Romanije i druge majke koja je iz Vojvodine, pa onda različit način življenja nekih osobina, karaktera i eto vam odlične komedije. Oduševljena sam publikom. Prvo, veliki broj ljudi je došao, sala je bila puna, nije bilo slobodnih mesta i to mi zaista onako prijatno iznenadilo. Druga stvar, reakcije i način i toliko otvorenih aplauza na sceni, zaista sam bila onako prijatno iznenađena i kao što vidite po mom osmehu na licu, da sam prezadovoljna reakcijom publike i drago mi da su i oni zadovoljni, jer kad vidite da se završi predstava i da se oni dalje smeju i komentarišu predstavu, znate da imate dobru komediju. Ovo je predstava koja je na tragu Nušića velikog, govori o sukobu mentaliteta, govori o sukobu generacija i makoliko se mi smejemo i radujemo gledajući predstavu, ona je u stvari ima jako mnogo nekih slojeva koji su vrlo aktorni danas, odnos zamenjenih uloga u porodici gde muškarci igraju ženske uloge, žene moraju da igraju muške uloge, sukob generacija, starijih roditelja koji žive u nekom vremenu prepotopskom, gde dolaze da kroje sudbinu svojoj deci, krize u kojima dolaze mladi, a ono što je najvažnija i najlepša poruka, sve se može prebroditi, važno je samo da se rađaju deca i zato jeste lep muzički fon u predstavi, to je Mozartova Papagena koja baš tako govori isto o onome o čemu govori predstava. Во понеделник во Младинскиот културен центар Козјак започнува прикажувањето на филмовите од репертоарот на 12-тиот фестивал на новиот германски филм. Манифестацијата се одржува во соработка со амбасадата на Сојузна република Германија во Скопје, Прокредит банка и со поддршка на градоначалникот и Советот на општина Куманово. Кошаркарскиот клуб Куманово деновиве има активни тренинзи на кои се планира стратегијата за предстојната Бибел Лига, но и домашното првенство. Во вторник на домашен терен, екипата која што ја избра Маријан Србиновски ќе го пречека црногорскиот клуб Теодо, а според досегашните информации на 15 месецов започнува и домашното првенство. Кошаркарите на Куманово деновиве активно се подготвуваат за првиот натпревар во рамките на Библ Лигата. Напорни тренинзи и креирање стратегија деновиве е главната преокупација на избраниците на Маријан Србиновски со оглед дека целосното оформување на екипата се случи со задоцнување. Веќе во вторник на домашен терен, играчите на кошаркарскиот клуб Куманово го пречекуваат тимот на Теодо од Црнагора. Немам многу време за да се спремам нешто специјално за тој натпревар, пошто немаме некои информации, видео, ленти и такви работи. Но што е тука е, значи очекувам дечки да дадат максимум на тој натпревар и да извоиме поголем резултат. Покрај подготовките за Балканската лига, воедно синобелите се подготвуваат и за домашното првенство, а како загревање беше одигран пријателски меч со тимот на Фени Индустри. Прво го добивме, мислам, десетина разлика, но резултатот беше во втор план. Значи, полека, значи, гледавме некои работи што ги сме ги работеле на тренинг, што функционира, што функционира, што не функционира, што треба да поправиме за првенството. Значи, имаше и добри работи, имаше нормални и лоши работи за овој период. Пробуваме кроз тренинзи тие лоши работи да ги отфрлиме, тие добри да ги задржиме и да подобриме значи играта што треба. Најново засилување за тимот е центарот Радослав Пековиќ, кој минатата сезона ја играше во редовите на српскиот прволигашки клуб Тамиш. Клуб су ме стварно супер прихватили одма као члана породице. Една лепа атмосфера осеќа се меѓу играчима и тимом и стручним штабом. Evo, osjećam se kao kod kući, stvarno na visokom nivou organizacija, prvi utisak fenomenalno. Ja sam sad pristigo, vidi se da treba još malo da se ekipa ovo igra i to sve, ali poznajući ostale protivnike, mislim da ćemo dobro u Balkanskoj ligi da napredujemo, tako i u domaćem prvenstvu. Радослав Пековиќ е четвртото странско засилување за престојната сезона за македонскиот вице-шампион, а предходно тимот се збогати и со Милорад Пековиќ, Стефан Живановиќ и Данило Мијатовиќ, кој минатата сезона играше во дресот на МЗТ Скопје Аеродром.
Времето денеска во Куманово беше умерено облачно, а дуваше слаб северозападен ветер. Дневната температура изнесуваше 15 степени, а утринската 10. И за утре метеоролозите најавуваат умерено облачно време со слаб ветер од јужен правец. Дневната температура ќе достигне до 21 степен, додека утринската ќе се намали до 10 степени. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам пријатна вечер.